Зачестени случаи на мозочни удари кај помладата популација. Ваква појава сведочат струмичките невролози. Доктор Наке Гогов вели дека постојат индиции дека ова е последица на прележаниот ковид вирус, бидејќи по пандемијата бројот на вакви пациенти е драстично зголемен. После кризата со COVID-19, кое што направи многу проблеми кај пациентите, кај луѓето кои што се разболеа од ковид, кои што прележаа болест, кои што ја прелесеа болешта од COVID-19, има последици и сега како резултат на прележан ковид, кај пациентите се појавуваат проблеми во смисол на зачестени мозочни удари, придружни болести кои што се случуваат вртоглавици, главоболки. Фактички ковид вирусот направи голем проблем кај пациентите за тоа што остави многу секвели во органите кај луѓето. Она што е најсимптоматично е тоа што се засегнати помлади луѓе. Старосната граница се намалува за популацијата која сега се смета дека има голем ризик од мозочни удари. Најчесто беше зафатен мозокот, затоа што е мозокот еден орган кој што страдаше многу од ковид вирусот, кој што покасно се појави да се појават пациенти со мозочни инзулти, кај пациенти кои што возрастна граница беше повисока, да речеме, кај повозрастни пациенти од 80-90 години, меѓутоа сега после кризата од COVID-19 пациентите се по ниска возраст, мислам некаде од 60 години па нагоре, и тие се многу ризични пациенти, пропратени со проблеми од после ковидот, кои што имат болест, кои што се јавуваат луѓето и не знаат дали повеќе од ковидот или како резултат на кризата после ковидот, како резултат на едноставно болеста која што се јавува со промени на крвните садови на мозокот. Пандемијата донесе зголемен број на срцеви удари. Така кардиолозите проценуваат дека бројот на инфарктите е зголемен за 3 пати по ковид пандемијата.